Карневалската магија во Струмица веќе го преплавува градот. Се кројат маските, се подготвуваат учесниците за целонеделните карневалски случувања. И годинава тие почнуваат во среда со детскиот маскен бал, а в четврток музикалните ученици од Музичкото училиште „Боро Џони“ ќе танцуваат, пеат и музицираат на сцената во духот на Алиса во земјата на чудата. Карневалската еуфорија во Музичкото училиште веќе е поодамна присутна. И оваа година се подготвуваме за концерт под маски, оваа година ќе ни биде осма по ред. Преку текот на работните денови, и наставниците и учениците си ги извршуваат своите задолженија и задачи, меѓутоа во попладневните часови се претвараат учениците заедно со своите наставници во глумци, се со цел да биде замисленото да биде што поуспешно на концертот. Учесници ќе има над 110, 120 учесници, сите ќе се под маски. Темата на овогодинешниот концерт под маски ќе биде Алиса од земјата на чудата. Е, сега, имаме ново изненадување оваа година, меѓутоа нека биде изненадување. Карневалската магија во Струмица веќе го преплавува градот. Се кројат маските, се подготвуваат учесниците за целонеделните карневалски случувања. И годинава тие почнуваат во среда на 14-ти со детскиот маскен бал, а в четврток музикалните ученици од Музичкото училиште „Боро Џони“ ќе пеат, танцуваат и музицираат на сцената во духот на Алиса во земјата на чудата. Значи, веќе споменав дека очекуваме група од Германија со огнено шоу и групата од Аруба, нив ги споменав. Тука покрај нив ќе присуствуваат уште 20 групи. Очекуваме одговор уште од една нова група од Загреб, тоа се загребачки мажоретки, европски прваци во својата категорија. Се надевам дека за прв пат ќе ги видиме годинава и нив овде. И за прв пат годинава ќе имаме група од Босна и Херцеговина. Таа е потврдена, значи, вкупно 22 групи, во колку мажоретките, значи, го потврдат своето учество, што е еден навистина импресивна бројка, 22 групи, и можам да ви кажам дека сите беа ограничени на бројка од 30 учесници поради претходно кажаното. Организаторите најавуваат богата програма, но и многу интересни маски за главното карневалско дефиле. За учество во саботната поворка на 17 февруари пријавени се 20 маски од странство. Карневалските денови завршуваат на 21-ви со тримерските чествувања.